Волонтерските мерни станици се помали уредчиња, кои што можам, ете, да ги ставам на балкон, да ги ставам на прозор, да мерат загадување надвор, и тие се поиндикативни. Ние не ги користиме тие за статистика, да речеме 42,5 микрограми било загадено. Не, викаме надвор е чисто или не е чисто. Што тие немаат проблем да осетат дали е чисто или не е чисто. И секој може да го постави тоа уредче. Ги има на интернет, се нарачуваат, по 50 евра се, не се ни скапи воопшто. Си ги врзам, вифи му треба, струја му треба, ставам на балкон и автоматски ќе се појави на Мој воздух апликацијата. Буквално ништо не правиш, сама ќе се појави, веќе сме врзани во сите тие глобални мрежи. Цела Германија е покриена максимално со сензори, цела Бугарија е покриена со вакви сензори. Тоа влага во множество на станици, што ако направиме ние хипермрежа на станици, што значи многу густа мрежа на станици, многу поубаво и визуелно ќе го гледаме загадувањето, каде почнува, како се шири на мапата, како тие зелени точки стануваат жолти, па црвени, па розеви, не дај Боже, и се шири и многу полесно ќе може да се каже, океј, луѓе, еве во овој момент е детектиран извор тук.